Посебен режим на сообраќај ќе биде обезбеден на 10-ти, особено 11-ти декември по повод чествувањето на празникот на градот Светите 15-ти вериополски маченици. Мерки ќе бидат спроведени во сообраќајот на улиците Крушевска република, 5 ноември, дел од Бетовенова и улицата Славчо Стојменски. Пренасочувањето ќе се случи со цел поголема функционалност и растеретеност од возила и гужви, за да се овозможи полесна циркулација и движење на Струмичани, но и сите оние кои ќе сакаат да ја посетат црквата. Секако најмногу за 11 декември, а вечерта на 10 кога се одржува вечерната литургија по повод Светите 15 вериополски свештено маченици, мораме заради потребите и гостите и делегациите кои што ни доаѓаат и заради самата функционалност, но најмногу заради граѓаните кои што го посетуваат храмот на Светите 15 вериополски свештено маченици да обезбедиме посебен режим на сообраќај на улиците Славчо Стојменски, Бетовенова, 5 ноември и секако Крушевска република. А со иста цел, растеретеност и слободно циркулирање, мобилните пунктови на кои се продаваат дребули и играчки оваа година ќе бидат прелоцирани на потегот од десната страна долж улицата Крушевска република, заедно со 5 ноември до крстосницата на Крушевска република со крак на улица Охридска. Знаеме дека од минатата година пунктовите за продажба на секаков вид на играчки и луѓето кои што продаваат беа долж улицата кон Свети 15. Сега мораме да ги преместиме на улица Крушевска република од страната на пороят, се со цел да обезбедиме непречено движење на граѓаните кои што суштински сакаат да го посетат храмот на Свети 15. Градоначалникот Костадинов со апел до сите граѓани да се почитуваат овие сообраќајни пренасочувања, како би се избегнале гужвите од автомобили и луѓе, што знае да биде случај на вакви настани и денови.